Почитувани сограѓани, денес опасно сме доведени на прагот на урнисување на Македонија, македонскиот идентитет, македонската историја, македонштината. Однародени политичари во само 100 дена успеа безобзирно да ги распродадат македонските национални интереси. Тука сме да ви кажеме дека борбата за Македонија не запира. Напротив, овој предизвик не соочува со одговорноста која имаме пред нашите предци, кои го дале животот за Македонија, но и пред нашите деца и пред идните поколенија, да ја зачуваме Македонија, да го зачуваме Прилеп, да не го загубиме јазикот, да не ја сотреме традицијата. Денес исправени сме пред нова демократска битка за стабилност и развој на општината Прилеп, битка за продолжување на реформите и развојот кој успешно ги градиме 12 години. Битка за нова ера на Прилеп. За таа цел ве повикувам масовно да се приклучиме на големиот сенароден семакедонски митинг кој ќе се одржи во петок во 20 часот и 30 минути на плоштадот Методија Андонов Ченто во Прилеп. Ве повикувам заедно да ја споделиме визијата за успешна, модерна и економски силна општина Прилеп. Ве повикуваме сите заедно да дадеме поддршка за отварање на нови работни места, нови инвестиции, нови куќи за младите, нови патишта и улици, нови градинки и училишта. Да кажеме да за економскиот развој на Прилеп, да кажеме да за иднината на нашите деца. Секогаш работа, секогаш Македонија. За Прилеп.